Огромниот интерес на изведувачки групи за учество и значителниот интерес на младите е она што го карактеризира годинешното 42. Меѓународно издание на Фестивалот на народни инструменти и песни Пецијата Насовски, кој практично започна со семинарот за изучување на народните инструменти. Има гости од Русија, Србија, Бугарија, Австралија, како и повеќе групи од Македонија. Заинтересирани за фестивалот, тоа се преку 500 луѓе кои навистина постојано се јавуваа кога, како, што, нели. Значи, сега годинава се прифатени 350. Се обидовме на некој начин да направиме една селекција и да исфилтрираме се што е подобро за да ни дојде на фестивалот. Впечатокот е голем, бидејќи се работи за една за фестивал кој веќе знаат дека реномиран фестивал и дека веќе има контакти со одредени групи, тоа е групата нели од македонски брод кој учествуваше на нивниот фестивал. Значи, впечатокот е огромен. И годинава продолжува традицијата за зачувување и негување на богатиот македонски изворен фолклор. Многу млади генерации се задоија и си создадоа ухлебие во оваа професија и благодарение на тоа и овие инструменти веќе се изучуваат институционално, значи во средните школи, во факултетите и на секаде. Наместо традиционалното дефиле, в петок има настапи на учесниците на неколку локации во градов, пошто на Камената бина на площадот Александрија ќе се одржи првата фестивалска вечер, додека над преварувачкиот дел ќе се одржи на Рудина кај Долнени в сабота во 18 часот. Ова година нема да има едно класично дефиле, туку ќе имаме дефиле на пунктови во центарот на градот. Например, едно ќе биде одека пред Марко Цабеков, друго ќе биде кај споменикот кај Пец Атанасовски и едно друго ќе биде на големо кај Ширината кај Крали Марко тука. И едно после ќе сите заедно ќе се одиме, ќе се собериме и да ќе го започнеме фестивалот на летната сена. Покрај ресорното министерство и општините Прилеп и Долнини го помагаат одржувањето на фестивалот. Станува збор за негување на македонската традиција, фолклор, култура. Меѓутоа и преку гостите кои што учествуваат на овој фестивал, размена на искуствата околу негувањето на таа традиција и култура на народите од Балканот и пошироко. Конечно, после 42 години се обезбедени средства преку Агенцијата за рурален развој со помош на Пелагонискиот плански регион за уредување на просторот на местото викано Рудина, каде што тој фестивал се одржува. Така да можам да кажам дека тендерот е во тек за избор на најповолен понудувач. Се надевам дека негде есента, октомври, ноември, градажните работи ќе завршат, така да можам да кажам дека оваа година во Општина Долнени на местото викано Рудина, оваа година ќе се слушат два пати гајди. Фестивалот на својевиден начин ги пренесува тајните и спецификите на македонското изворно пеење и свирење, кој ги започна и ги негуваше далеку познатиот гајдаџија Пеце Атанасовски.